И тој изведрија старец и таа нивна нова година. Ќе ви го пратам овој сладок пакет расипани бомбони. Па и сите доктори и волшебници да дојдат нема да ми помогнат. Я тут я вам парвак. Еще долго мне шаги. Уште цел пакет ни со нарачки. Не е дело. Молува господа, попратила за вас. За вас е. Мислам дека е јубен колорок и мислам дека е заљубена до тебе. Ова било за мене. Колку убаво. Драги дедо Мраз, ти секогаш им подаруваш од другите еве подарок и за тебе и за твоите елени ирбаси. Карамба, трапли, пој, трапчо. Ова не е љубавен подарок. Никој сте сетили на мене и на моите елени ирбаси. На трешките да има некој сладки бомбони да го отворим, а? Да! Еле, толку бевте послушни и ти, трапли, пој, трапчо, моите елени ирбаси, сега ќе се почестиме. Добро, да саде. Не ти добра, не смееш. Што е мобиле? Мене ти страшно. Не, не, тоа. Тоа е страшна измама на подлата феферона. Мене ми се гледат многу убај. Ова на јаба на мајка. Јас не те лажам, дедо Мраз. Јас сум твој верен чудак. Дај ми дете тоа. I'll put it